Месечните трошоци продолжуваат да растат. Во април минималната синдикална кошница изнесува 60.212 денари, објави Сојузот на синдикати на Македонија. Во споредба со предходниот месец, на едно 4-члено семејство му се потребни дополнителни 1.214 денари за да ги покрие основните трошоци. Ако на ова се додадат и трошоците за изнајмување станот 60 квадратни метри, синдикалната кошница надминува 1200 евра. Според пресметката на Сојузот на синдикати на Македонија, најмногу пари во месецот или нешто над 22.000 денари, едно 4-члено семејство троши на храна и пијалоци. Токму, поради незадоволството од ниските плати и зголемените трошоци за живот, Сојузот на синдикати на Македонија организира работнички протест на 1 мај, кој ќе започне од 11 часот пред работничкиот дом и ќе заврши пред владата. Ние работниците излегуваме на протест и на 1 мај ќе побараме враќање на трошоците за храна и превоз, право кое го изгубивме во 2009 година поради бруто системот на пресметка на плати во Македонија. Ќе бараме зголемување на платите и тоа во првите 100 денови од новата влада, особено зголемување на минималната плата на најмалку 450 евра, онолку колку што истата изнесува во регионот, за да не се доведеме во ситуација нашите граѓани, работниците од Македонија, да градат туги економии и да работат за туги интереси. Ние работниците излегуваме поради тоа што изминатиот период беа глуви на нашите барања. Денеска, како никогаш досега, имате работници во Македонски шуми кои немаат примено плата 3 месеци, имате работници во водостопанство кои немаат примено, кои немаат примено последната плата, вработените во културата се бореа преку протести да се извојуваат победа за исплата на платата со зголемувањето на минималната плата. Инаку за облека и обувки на едно 4-члено семејство му се потребни 4866 денари, односно 8,1%, за станарина, вода, електрична енергија и грејење 6014 денари или 10%. За лична хигиена и одржување на хигиена во домот 1827 денари или 3%. За здравје 1059 денари или 1,8%. За транспорт 5068 денари, односно 8,4%. За комуникација на едно 4-члено семејство во април годинава му биле необходни 3004 денари, односно 5% од износот на минималната кошничка. За рекреација и култура 4378 денари или 7,3%. За образование 6955 денари или 11,6%. За ресторани и хотели 3890 денари или 6,5%. А за останати стоки и услуги 950 денари, односно 1,6%.